ВМРО-ДПМН однесе победата во сите општини од југоистокот, како со претседателскиот кандидат Гордана Силјановска-Давкова, така и на парламентарните избори за пратеници. Оваа партија во четвртата изборна единица, каде се наоѓаат и 10 општини од југоистокот, освои 13 пратенички мандати, 5 социјалдемократите со нивната коалиција и по еден Левица и Знам. Речиси во сите општини во овој дел од државата гласањето помина без проблеми. Според општинските изборни комисии, граѓаните се изјаснуваа за двата вида избори паралелно и немало случаи да гласат граѓани само за еден тип на избори. И вчера на денот на гласањето, без да знаат кој ќе слави, побараа граѓаните подобри услови за живот од новите пратеници, но и од новиот претседател. Очекувам граѓаните да си го дадат својот глас, да се оствари желбата и Македонија да тргне на подобро. Јас се надевам дека граѓаните ќе го дадат својот глас и ќе го направат вистинскиот избор за демократијата. Хубаво, подобра еднина за сите, подобри институции, пофункционални институции и пред се да заврши се мирно и во најдобар ред. Во Струмица кандидатот на ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска-Давкова славеше со речиси 7.000 гласови разлика пред кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски, додека на листата за пратеници разликата беше околу 5200 гласови. Идентична беше сликата и во останатите општини од југоистокот, речиси на секаде беше двојна победата на ВМРО-ДПМН на овие избори. По општини како трета партија по освоени гласови беше Левица, а четврта Движењето Знам, што резултираше и со освоени мандати во четвртата изборна единица.